Почитувани жители на општина Градско, на крајот сме на уште едно одбројување. Зад нас е една многу тешка година. Година полна со неизвесности, со страв за здравјето, со надеж ќе се збогуваме со пандемијата. Некои битки ги добивме, на личен план се надевам, сите успешно допловивме до крајот на календарската година. Но сигурно сме можеле повеќе и подобро. Пред нас е нов старт, нов предизвик, нов маратон, што сакаме и мораме да го истрчаме сите заедно. Општина Градско во своите програми ги предвиде сите приоритети што вие, како жители на Општина Градско, ги издвоивте како најбитни. Јас и Советот на општината можам да ви ветам дека ќе дадеме сѐ од себе, сѐ што е планирано да оствариме. Сметам на вашата поддршка, на вашите идеи, но и на вашето разбирање. Нашата сила е взаемна. Како и довербата, така и поддршката. Ви посакувам новата 2022 година да ја дочекате со многу оптимизам, здравје и среќа. На сите ви посакувам бериќет, семејна слога и разбирање. На учениците, студентите и спортистите успех и уште поголема афирмација на нашата општина, дали во државата или надвор од неа. На невладините организации, пензионерите, сакам да им посакам и понатаму да останат наш партнер, како и коректор во работата, а на лицата со попреченост наша совест. Почитувани сограѓани, ние, општината, советот, јас како градоначалник, постоиме за вас и вашиот успех е и наш успех. Ви ја честитам новата година со желби за лична среќа и многу, многу здравје и успех.